Посетата на претседателот на Социјалдемократската партија на Германија, Ларс Клингбейл, е силна поддршка од германските социјалдемократи, истакнаа во соопштение од СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз покажа вистински социјалдемократски потенцијали и испорача економски резултат во најголемата глобална криза во современ контекст, ги заштити стандардот на граѓаните и одржливоста на економијата. Социјалдемократскиот сојуз има и коалициски капацитети, како ниедна друга партија во земјава, со што може да обезбеди и по изборите формирање стабилна влада со проевропска ориентација. Напиша од партијата. Наспроти ова, ДПМНЕ е против членството во Европската Унија, го блокира европскиот пат на државата, а нема став која е алтернативата без членството во Европската Унија, додадоа од СДСМ. ДПМНЕ се противеше на францускиот предлог на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, немаа став, па не гласаа кога овој предлог беше ставен на гласање во собранието. Ширеа лаги и сееа страв меѓу граѓаните за асимилација и бугаризација, за губење на македонскиот јазик, а како што се без став, не гласаа во парламентот за договорот Фронтекс. ДПМНЕ е политички феномен. Дополнија од СДСМ.